Пандемијата со COVID-19 продолжува да бесне во Прилеп. Редици на луѓе чека да бидат прегледани и тестирани. На линија звони нашиот телефон. Добар ден, повелете. Добар ден. Последните податоци покажуваат дека од почетокот на пандемијава голем број на луѓе веќе се заразени од COVID-19, 944 активни, ова вака само како информација. Имаме слушател на линија, драго ми што ни се јавивте. Прашањето, нашата тема денеска е дали да се спроведува полициски час или не, но имате можност да ни кажете јавно што сакате во нашата програма. Повелете. Ало, добар ден, слабо ве слушам. Да, се надевам дека сега се слушаме одлично. Да, сега се слушам одлично. Анонимна следачка на и обожувателка на Радио Пело. Сега во врска со прашање со пандемијава. Значи, ова е стварно жално, се наоѓаме во таков период на некој век живот. Пред некој ден бев на болница и вистина, она е прав логор. Здравството, сестрите, докторите, волонтерите дава се од себе. Меѓутоа, треба да се преземи јака организираност, затоа што во дело на инфективното одделение, при самиот прием, каде што е близот короната, се мешаат здрави пациенти со болни пациенти. Нормално има и соколички, и шумура да се однеса, меѓутоа треба да се преземи некоја акција, да се презема тие некоја сестра, негувателки, волонтерки, значи во здравството треба да се вработат што повеќе луѓе. Макар и нешто, не знам, некоја... Да се вработа шо поичке луѓе, шо поичке луѓе, она е хаос, значи се, нема никаква дистанца, здрави и болни се дишат заедно во вратот, се пренесува, она е лудница, лудница, страшно и заплачене, слика шо не може да се пренеси со зборови. Во моментот, ај кажете, ние вашата приказна, имате, вие сте заболени, родител заболен, семејство заболено, како беше да дојдете до, да имате потреба да се појавите во болницата со и да барате помош? Да, мојот татко моментално е во изолација и е позитивен, значи има слика на бронхопромонија со температура. Меѓутоа, кога стасавме во болницата, немаше ни кревет, не беше во состојба ни да седи, ни да стои, ни да чека, а потребно беше да се чека 6 сати за да ја добија потребната терапија и потребниот преглед. Меѓутоа, не се работеше само за мене татко, тука имаше во тие 6 сати може би 100 пациенти се претераја за и чека исто како и нас за да се прегледа со кашлици, со тешки температури. Значи во истите простори се врши и терапија соби за системи луѓе што прима, во истата просторија се врши, мислам, просторија, во истиот објект. Меѓутоа, јас, по моје мислење, би требало здравството да се преземи на некои посебни, дали бараки, дали некои простории, каде што ќе може сето да се врши одделно. Во случајот, вие бевте здрави, предпоставувам, не сте заболени од ковид, а мора да го носите вашиот татко до болницата, бидејќи друга солуција нема. Да, точно така, точно така. И вие сте има потенцијална можност да бидете заразени, бидејќи во инфективното одделение, како што рековте, има луѓе кои што примаат терапија, луѓе кои што треба да се прегледаат и така натаму, но има и луѓе кои што ги носат своите членови од семејството, а во случајов ризикуваат да бидат заразени, бидејќи нема друга солуција. Да, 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 точно така. Дали ваквите ситуации влијат на носите лекар-пациент? Дали се тензиите присутни таму или пак лекарите, медицинскиот персонал си обаува својата работа, но едноставно не може да се стигни? Каква е ситуацијата вака поблиску по сликовито да ни ја принесите? Значи, медицинскиот персонал и докторите, немам зборови.
Значи тие се златни, веќе почнаа и да се однесуваат непрофесионално со оние слаткоречливи зборови, исто како да се обраќа на мајка, на родител, а не како некое странно лице што дошло на преглед. Исцрпени се, изнемоштени се, премногу работа, нема време ни за себе. Значи, да, то се гледа по нивни однос, во нивните очи, душевно се осеќа. Не можам да ја пренесам таа слика додека некој, не дај Боже, да ја осети и да ја види. Она стварно е за плачење, за тажење, а поготово во прилеп не знам што се случува. Се слуша пискотници, многу критични случаеви, во болницата исто така. Немаше ни смештај кревет каде да се легне некој покритичен случај што треба да му се дај на некој пациент помош како што треба да ја добие. Јас ви благодарам за ова ваше јавување и пренесување на сликата за вашето искуство поврзано со COVID-19. Ние очекуваме и други наши слушатели да ни се вклучуваат и да ни ги кажуваат своите приказни доколку сметаат дека сакаат да го пренесат своето искуство, бидејќи ќе ни биде добре дојдено. Уште еднаш благодарам што бевте дел од програмата Убав ден со Радио Пел. Благодарам. Здравје.